Почитувана македонска јавност, како така, или што би рекол поранешниот премиер, огламнички наопачки стигнавме до уште еден миленик на владеачкото мнозинство, оној последниот, што се чуваше како шлак на тортата, оној кој ќе биде изгласан од како ќе се соберат колегите од СДС и ДУИ, а ќе се соберат затоа што доста се огрешени пред законите, па им треба и овој кандидат за да им го чува грбот во следните 9 години. Со месеци Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ ја убедуваа македонската јавност за тоа колку е значајно пополнувањето на Уставниот суд со потребниот број на судии и од што беше толку значајно, итно и битно, никој, ама баш никој не се јави за збор деновиве. Плата земате, колеги. Треба да имате образ и да си ја заработите. Треба да бидете транспарентни и отчетни спрема јавноста, а транспарентноста и отчетноста подразбираат да ја објасните на јавноста што постигнал денешниот ваш предлог кандидат Љубомир Јовески за да биде награден и да стане уставен судија. Во мојава денешна дискусија јас би почнала хронолошки. Најпрвен да видиме кои се основните и посебните надлежности на Уставниот суд. Надлежноста на Уставниот суд се сведува на неговата стварна надлежност. Неговата месна надлежност ја опфаќа територијата на целата република, затоа што тој како орган sui generis за заштита на уставноста и законитоста е единствен во републиката. Според член 108 од Уставот на Република Македонија, основна надлежност на Уставниот суд како орган на републиката, односно на нејзиниот уставен поредок, е да ја штити уставноста и законитоста. Од оваа основна надлежност на Уставниот суд произлегуваат неговите посебни надлежности. За определување на овие надлежности во Уставот е применет методот на позитивна енумерација, кој се сведува на нивно таксативно набројување. Тоа е сторено со одредбите од член 110 од Уставот. Според овие одредби, Уставниот суд на Република Македонија одлучува за усогласеноста на законите со Уставот, одлучува за усогласеноста на другите прописи и колективните договори со Уставот, ги штити слободите и правата на човекот и граѓанинот, кои што се однесуваат на слободата на уверувањето, совеста, мислата и јавното изразување на мислата, политичкото здружување и дејствување и забраната за дискриминација на граѓаните по основ на пол, раса, верска, национална, социјална и политичка припадност. Решава за судирот на надлежностите помеѓу носителите на законодавната, извршната и судската власт. Решава за судирот на надлежностите меѓу органите на републиката и единиците на локалната самоуправа. Одлучува за одговорноста на председателот на републиката. Одлучува за уставноста на програмите и статутите на политичките партии и на здруженијата на граѓаните и одлучува за други прашања утврдени со Уставот. Со одлучувањето за усогласеноста на законите со Уставот и за усогласеноста на другите прописи и колективните договори со Уставот и со законите, Уставниот суд остварува нормативна контрола на општите правни акти. Преку нормативната контрола, Уставниот суд всушност ја контролира уставноста на позитивното право, односно го штити супериорното дејство на Уставот во правниот поредок на Република Македонија. Тоа значи дека Уставниот суд врши нормативна контрола само на важечките општи акти. Што се однесува до општите акти што престанале да важат, во деловникот е предвидена можност судот да одлучува за уставноста и законитоста на нормативниот акт што престанал да важи откако е поведена постапката за оценување на неговата уставност и законитост. Освен законите, колективните договори и програмите и статутите на политичките партии, чија идентификација како нормативни акти е едноставна, пред судот може
да се оспори уставноста и законитоста на различни видови други нормативни акти, кои на општ начин регулираат определени прашања, уредби, правилници, наредби, упатства, одлуки и така натаму на државните и органите на локалната самоуправа или на организации што вршат јавни овластувања. Во врска со ова, од значење е да се истакне дека судот ја прифаќа надлежноста и кога се работи за акт кој не ја задоволува формата на пропис, но очигледно регулира одредени прашања на општ начин. Во рамки на нормативната контрола, судот може да одлучи за уставноста или за законитоста на актот во целина или во одделни делови и членови, во зависност од наводите во иницијативата и сопствената оценка. Што се однесува до заштитата на слободите и правата на човекот и граѓанинот, гарантирани со Уставот на Републиката, Уставниот суд предвидува непосредна заштита само на неколку човекови слободи и права, а не на сите слободи и права кои со Уставот им се гарантирани на граѓаните на Републиката. Судот обезбедува непосредна заштита на следниве слободи и права: слобода на уверувањето, совеста, мислата и јавното изразување на мислата, политичко здружување и дејствување и забрана на дискриминација на граѓаните по основ на пол, раса, верска, национална, социјална и друга политичка припадност. Уставната надлежност на Уставниот суд за решавање за судирот на надлежности попрецизно е регулирана со деловникот на судот. Според деловникот, член 62 до 66, Уставниот суд одлучува за решавање на судирот на надлежност меѓу носителите на законодавната, извршната и судската власт и меѓу органите на Републиката и единиците на локалната самоуправа, по предлог кој може да го поднесе секој од органите меѓу кои настанал судирот. Покрај тоа, предлог може да поднесе и секој кој поради прифаќањето или одбивањето на надлежноста на одделни органи не може да оствари свое право. Преку решавањето за судирот на надлежност, Уставниот суд всушност го заштитува начелото на статусна или институциска уставност. Со ова начело се уредува положбата на органите на државната власт и на органите на локалната самоуправа во уставниот поредок на Република Македонија. Со заштита на оваа уставност, судот ги определува уставните граници на власта на државно и локално ниво во рамки на уставниот поредок. Во рамки на уставната надлежност за одговорноста на председателот на Републиката, Уставниот суд одлучува за повеќе прашања утврдени со Уставот, и тоа за одземање на имунитетот на председателот на Републиката, за настапувањето на условите за престанок на неговата функција и за утврдување на неговата одговорност. Постапките за одземање на имунитетот на председателот на Републиката, за настапувањето на условите за престанок на неговата функција и за утврдување на неговата одговорност подетално се регулирани со деловникот на Уставниот суд. Понатаму би сакала да потсетам дека владеачкото мнозинство го одби предлогот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ на оваа комисија да бидат присутни предлог кандидатите за уставни судии, на кои всушност треба денес да им дадеме мандат во траење од 9 години. И после сите овие денови на дебата на комисијата, јас навистина се уште не гледам ништо лошо во тоа предлог кандидатите да беа тука и да им поставевме по некое прашање. Да беа тука, па и лично можеби да не убедеа во она што тие го нарекуваат истакнат правник. И зошто сите наши предлози се одбиени? Јас ќе ви кажам. Затоа што на колегите од мнозинството им стана пракса да си креваат рака на невидено, да си гласаат по диктат, онака како што пред некое време си изгласаа непознат дневен ред. Па така си одлучиле да си ги изгласаат своите кандидати, иако убедена сум дека знаат за нивната само и единствена партиска компетентност. И ова не го велам туку така.
Еве, ве повикувам да ми кажете дали кандидатката Татјана Васич Бозаџиева е стручно соодветна за да биде уставен судија. Не е, колеги, ама си ја изгласавте. Дали нејзината номинација е заради некаква благодарност, тоа вие што ја поддржавте, се надевам дека си знаете. Затоа што да турнеш истакнат правник, односно истакнати правници, познати и признати од меѓународната јавност, за сметка на недоделкана до вчера студентка, значи само едно, а тоа е неправда. Ама, што е праведно со оваа власт, та предлогот за избор на судии во Уставниот суд да би било праведно. Се уште ни се свежи сеќавањата како во овој законодавен дом со амин од владеачкото мнозинство, кој не ни размислува зошто крева рака, за председателка на истиот Уставниот суд се избра личност која не го почитуваше Уставот и личност чии против уставни одлуки се предмет на интерес на најврвните универзитети во светот, како што е Универзитетот Колумбија од САД, каде што токму врз нашиот пример студентите учат како не треба. Па зошто би верувале дека Тања Васич, Фатмир Скендер и Љубомир Јовески нема да не посрамотат? Да се јавувавте за збор, колеги, може би и ќе ни кажевте. Што оставивте позитивно зад себе, за барем да се надеваме дека Кацарска била последната грешка на вас како владини представници овде. И ова не го велам за џабе. Ова го велам затоа што председателот на Уставниот суд ја има истата заштита како и председателот на државата и затоа видовме како уште со изборот на Кацарска го загрозивте уставниот поредок. И како сега ние, додека ја разгледуваме точката за утврдување на предлог за избор на судии на Уставниот суд на Република Македонија, да говориме за самостојност и независност на Уставниот суд како основни предуслови за остварувањето на функцијата на Уставниот суд како заштитник на уставноста и законитоста. Од тука убедена сум дека деновиве требаше да предложувате кандидати за уставни судии, за кои сите сме убедени, а ќе не убедевте и нас, дека ќе се раководат од основното начело независност на уставното судство, а не кандидати кои по ниту еден критериум не можат да се наречат истакнати правници. Да, согласно доставените CV-ја, меѓу кои попатно видовме и такви кои се преаматерски составени, како што беше тоа на Тања Васич, и согласно кое можеби дотичната би била успешна во делот јавна администрација, бидејќи досегашното работно искуство и го овозможило тоа, но да се нарече истакнат правник и да ни се достави во редот со навистина истакнати правници, како што е еден Саво Климовски, како што е една Родна Живковска, Тодор Витларов, е навистина недозволиво и навистина ги преминува сите граници. Затоа, почитувани колеги од мнозинството, ние внимававме и предложивме кандидати кои од една страна ќе ја гарантираат институционалната независност на Уставниот суд на Република Македонија, а при тоа ќе гарантираат дека ќе бидат и индивидуално независни. Ние предлагавме, но таквите кандидати, како што и впрочем на сите нам ни беше јасно, а јасно и на јавноста, дека нашите предлози нема да бидат изгласани колку и да се поистакнати и колку и да се подокажани правници од предлог кандидатите кои што си ги предложи и си ги изгласа мнозинството. Кога велам дека идните уставни судии треба да ја гарантираат индивидуалната независност, мислам на нивното однесување кое е поврзано со нивната автономија. Гаранциите на институционалната независност на Уставниот суд и гаранциите на индивидуалната независност на уставните судии се неопходни и значајни, но тие самите по себе не се доволен предуслов за практицирање на принципот на независност. Уште поважен е моралниот лик,
свеста и совеста на судиите и нивната способност да ги совладаат и да им одолеат на сите притисоци. Да била свесна, Татјана Васич Бозаджиева би се повлекла од идејата да биде уставна судијка во истиот момент кога дознала дека како конкурент ја има својата менторка Родна Живковска. Да била свесна Татјана во своето CV би го навела името на својата менторка, но го избегнала тоа, а сите знаеме зошто. Ете такви кандидати предлагате. А на крајот на денот, токму од нив ќе зависи квалитетот и издржаноста на одлуките кои ги донесува Уставниот суд. Од Уставниот суд и уставните судии зависи колку, кога и дали воопшто уставните судии ќе покренуваат сопствени иницијативи за заштита на законитоста и уставноста. Сопствена иницијатива значи сопствен став, а не чекање наредба од Бихачка, кога и против кого да се покрене иницијатива. Во оваа насока, поаѓајќи од искуството на предложените кандидати, достигнувањата во областа на правото и судството, како и од бројот на објавените трудови во меѓународните научни списанија во земјава и странство, Татјана Васич, Фатмир Скендер и Љубомир Јовески, народски кажано, не им се ни до колена на Саво, на Тодор, на Родна, на Весна. Еве ќе истакнам само неколку заклучоци од еден документ насловен како функционална анализа на Уставниот суд и во кој Институтот за човекови права преку проектот Уставниот суд заштитник на владењето на правото ги утврдил следниве заклучоци. Прво, Уставниот суд е највисока институција на уставниот поредок на Република Македонија, чија основна надлежност е заштита на уставноста и законитоста. Како таков, Уставниот суд е институција sui generis и треба да биде независен од носителите на власт и моќ во општеството. Дали со предлозите на колегите од мнозинството се превзело нешто по однос на оваа забелешка, односно заклучок кои се од 2020 година? Не. Второ, независноста на судот се состои од три компоненти: функционална, финансиска, буџетска и административна независност. Уставот на Република Македонија формално правно му обезбедува на судот висок степен на функционална независност, но високиот степен на неусогласеност меѓу нормативното и фактичкото во македонското општество и овде си го направил своето. Дали Уставниот суд е зависен од носителите на власт и моќ во општеството? Очигледно да. И одиме на третото или најважното. Според Уставот, членот 109, став 4, судиите на Уставниот суд се избираат од редот на истакнатите правници. Но, оваа уставна одредба во практиката не се спроведува доследно. Дали Тања Васич, Фатмир Скендер и Љубомир Јовески со своето работно искуство и досегашните достигнувања во професионалната кариера можат да се наречат истакнати правници? Дефинитивно не. Четврто, во поглед на финансирањето, Уставниот суд е целосно зависен од Министерството за финансии, од владата и од собранието. Поради тоа, судот никогаш не добивал онолку средства колку што барал, туку во просек добивал 20% помалку од потребните средства. Постојат модели и можности за обезбедување на потребниот степен на буџетска независност на судот. 5. Административната независност на Уставниот суд произлегува од поставеноста на неговата стручна служба, која е сервисот на судот без кој не се може.
Службениците во стручната служба имаат статус на административни службеници. За нивно вработување дава согласност и обезбедува финансиски средства Министерството за финансии. Во документот се вели, сметаме дека треба да добијат посебен статус на уставно-судски службеници. 6. Службата е пополнета со 30% од бројот на службеници, предвиден со правилникот за систематизација на работните места. Тоа е извор за неефикасност на стручната служба како сервис на судот, а со тоа и извор за неефикасност на судот. Судот нема лице одговорно за зградата, нема лице одговорно за работите на јавните набавки, нема портпарол, нема лице за следење на извршувањето на одлуките, па тие работи ги врши секретарот на судот, нема лице за одржување на IT уредите и инсталациите, нема службено возило и возач, нема курир и така натаму. Недостатокот на овие лица значително ја отежнува работата на судот и негативно влијае на неговата ефикасност. 7. Заработувачките на судиите и на службениците во стручната служба не одговараат на степенот на нивната одговорност. Тоа делува дестимулативно врз нив. Нивните заработувачки можат да се зголемат со соодветни можат да се зголемат со соодветни коефициенти на пресметка на износот на платите, како и со соодветни додатоци на платите и на доместоци за одредени трошоци. 8. Уредувањето на начинот на работењето и постапките пред Уставниот суд со деловник го прави судот, привидно во голема мерка независен од носителите на власт и моќ во општеството, но фактички не е така. Деловникот ги уредува начинот и работењето и постапките пред судот, а не и материјалниот и нематеријалниот статус на судиите и службениците во стручната служба, кој би соодветствувал на нивната општествена положба на припадници на персоналот на Уставниот суд како највисока и најодговорна институција за заштита на уставноста и законитоста во Републиката. Деловникот ги уредува и другите прашања во врска со работењето и постапката пред Уставниот суд или ги уредува деловнички, иако тоа треба да се направи законски со посебен закон за Уставниот суд. 9. Евентуалното донесување на посебен закон за Уставниот суд не исклучува потребата од детално уредување на начинот на работа и постапките пред судот со деловник. Затоа, по евентуално донесување на законот, судот треба да усвои деловник за својата работа. И 10. Во случај на отсуство на политичка волја за донесување на закон за Уставниот суд, прашањето за платите, додатоците на плати и на доместоците може да се реши со измени и дополнување на Законот за плата и други надоместоци на пратениците во Собранието на Република Македонија и другите избрани и именувани лица во Републиката. Прашањето за статусот на службениците во Уставниот суд со измени и дополнување на Законот за административните службеници и прашањето за уставна жалба со измени и дополнување на деловникот на Уставниот суд врз основа на екстензивно толкување на членот, одредбите од членот 50 на Уставот на Република Македонија. Неслучајно ги прочитав овие заклучоци, кои што, како што кажав, се од 2020 година, за да потенцирам дека ниту еден не исполнувате, а целите кон Европа. Во Европа не се оди со стар багаж. Во Европа не се оди со нерасчистени случаи, кои наместо да се одмотуваат, уште повеќе се заплеткуваат и од нив произлегуваат нови криминали и криминалци, многу полоши од претходните. Со 92% недоверба во судството, колеги, не се оди во Европа. Да не го споменувам тука финансирањето на Уставниот суд. Целосно зависен од Министерството за финансии, владата и собранието. Не дека не постојат можности за да се обезбеди потребната буџетска независност на судот, но на оваа власт се друго и е побитно и поприоритетно од македонското судство.
Ако не беше така, ние денес немаше намаса да го имаме Љубомир Јовески, кој собствените изјави ги менува според мислењето на власта. Така, неодамна се сеќаваме, според една изјава, Законот за јавно обвинителство не чинеше, се додека не му свирна од власта, па истиот преку ноќ стана добар. Значи, најпрвен Љубомир Јовески негативно се изјасни за предлог законот, заведнаш потоа истиот Љубомир Јовески да го смени ставот. Токму тука е проблемот кај оваа власт и ваквите луѓе вода. Непостојаноста. Истакнат правник не менува ставови по директива. Истакнат правник ги одмерува зборовите што ги изустува, посебно кога истите се однесуваат на вака суштествени прашања. И додека Јовески очекува да стане уставен судија, а во обвинителството и судот се форсираат предмети кои се значајни само за СДС и соработниците, јавноста чека разрешница на бројни афери кои очигледно токму Јовески, што го предлагате, сака да ги забошати. И како што би рекла мојата почитувана колешка Благица Ласовска, да беше овде Јовески, ќе го прашавме докаде се истрагите за Леонардо на Рашковски, за грантовите за иновации на Деспотовски, за камионите на Вице во РЕК, каде отиде Луј Витон куферот на Боки и Кичец, парите од ПИОМ на Мила Царовска. Затоа, колеги, заради бројните прашања кои не мачат нас како опозиција, а ја мачат и македонската јавност, очекувавме на комисијава да имаме навистина плодна дебата или дебати кои би наликувале на надпревар на аргумент повеќе или помалку по однос на професионалните достигнувања на кандидатите што ги предлагаме и предлагате, се со цел да ги избереме најквалитетните кадри и кадри кои ќе покренуваат иницијативи за заштита на уставноста и законитоста во оваа држава. Имаме многу важна тема, која е всушност универзална, затоа што, освен што е фокусирана на Уставниот суд, истовремено се однесува и на судиите и на судовите воопшто. Да бевте позаинтересирани, одовде сигурно ќе произлезеа нови теми и нови идеи за дискусија по однос на функционалноста или поточно нефункционалноста на Уставниот суд на Република Македонија. Но што е, тука е. Од една страна имаме содржајни дискусии, за жал без соговорници од другата страна, но пак за среќа со вклучена македонска и експертска јавност, за да сведочи кој е заинтересиран за компетенциите на луѓето, а кој крева рака по диктат за оние кои му ги наложиле, без образложение зошто ќе ги поддржат и што е најлошо, без да ја објаснат на јавноста зошто ќе кренат рака за истакнатите правници кои самите тие ги предлагаат. За ваквото однесување има кој да суди. Колку предлог кандидатите за уставни судии ќе бидат независни од власта, веќе констатиравме од изминативе денови, односно од тоталната незаинтересираност по однос на вака клучни теми за македонското судство. И затоа, кога ќе речат судство по мерка, воопшто нека не чуди, а и не чуди. Нашето судство, за жал, и понатаму ќе биде судство по мерка на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, секако начело со истакнатите правници што ги предлагаат без да образложат зошто и кои си ги изгласаа без да знаат зошто. Значи, дури и направен лаик со една проста компарација помеѓу истакнатиот правник Татјана Васич Бозаджиева, чија биографија не е ни приближно на нивото на предлог кандидатот за уставен судија, например Тодор Витларов, кој е еден навистина истакнат правник и за кој бевме тука да кажеме зошто сметаме дека ја заслужува оваа функција и зошто ние како пратеничка група сметаме дека токму овој кандидат заслужува мандат
од 9 години, значи на еден најобичен лаик ќе му стане јасно што точно овде се случува. Ке подсетам дека од биографските податоци на Витларов, и не само на Витларов, туку и на останатите предлози од опозицијата, јасно видовме дека нивната кариера е закитена со многубројни објавени книги и стручни трудови. Пред нас имавме квалитетни биографии од кои јасно се гледаа скалилата по кои ќе кореле кандидатите пред да стигнат за дискусија на оваа денешна комисија. Немавме менување и корзирање низ разноразни министерства, немавме скокање скалила преку ред, туку имавме луѓе кои целиот свој живот и кариера им ги посветиле на правото. Тоа, почитувани колеги, беа навистина истакнати правници, затоа што тука станува збор за луѓе кои напредувале врз база на квалитет, познавања, придонес за судството и за општеството, а не оделе нагоре со партиски заслуги, па не ги собрало во ниедно министерство, па ајде, може би ќе се скрасат во Уставниот суд. Не. Го прешкртавте Тодор Витларов, Родна Живковска, Весна Јовановска, Саво Климовски, истакнати правници кои воедно дале огромен придонес за развој на правото, судството и обвинителството во Македонија. Прешкртавте истакнати правници без ниту една дамка на својот животен и кариерен пат и развој, а ја изгласавте Татјана Васич за од записничар да летне на позицијата уставен судија. Ке го изгласате и Јовески, само затоа што најверојатно веќе одработил за вас, па заслужено му следува награда. После ова, јас навистина сум убедена дека немате образ. Немате затоа што гласавте против еден кандидат кој меѓу другото се наоѓа и на листата на ОСЦЕ, на домашни експерти од областа на казненото право, при што учествувал во изготвувањето на анализи, држал едукации од областа на материјалното и процесното казнено право. Гласавте против еден едукатор за бројни закони и теми од областа за зајакнување на капацитетите на правосудните органи во борбата против корупцијата. Си велам, може би и токму заради ова ве исплашил човекот, може би ве исплашиле неговите познавања и заложби во борбата против корупцијата. Ама, кој да знае кога молчите? Еве, јас наискрено би ви препорачала кандидатката Васич, која нема ниту еден ден поминато во судница, а која ја изгласавте откако нели положила кај професорката Родна Живковска, да ја упатите на едукација кај доктор Витларов. Може би ќе научи и нешто, па може би и ќе подспасиме бар нешто, ако воопшто може да се спаси со ваквите кандидати кои без аргументи си ги предлагате и си ги изгласувате. Јас разбирам дека молчите затоа што навистина непријатно би било да правите споредба помеѓу кандидатите кои што се квалификувани за судии во Уставниот суд и партиските членови кои што сметате дека треба да бидат послушници на Ковачевски во Уставниот суд. Затоа сосема е оправдана перцепцијата дека судството ни е се освен независно и непристрасно, а токму независноста и непристрасноста треба да бидат најважните елементи поврзани со судството. Преку нив државата ќе може да ја гарантира демократијата и владењето на правото и да создаде предуслови за развој. Токму државата треба да биде таа која ќе го организира правниот систем на начин на кој судската власт ќе може да дише со полн демократски капацитет. Но наместо тоа, вие избирате судство по мерка, избрано без јасно утврдени критериуми, базирани на квалитет. Затоа резултатите ни се поразителни, затоа владее правна недоверба и затоа само 8% од граѓаните имаат доверба во правосудниот систем. Затоа се катастрофално лоши
состојбите во уставното судство, за кое сите знаеме дека го нема потребното ниво на углед и авторитет, а со ваквото однесување нема ни да го има. А само сакавме конечно судската надлежност да им ја вратиме на судовите, да им припаѓа на судиите кои ќе бидат избрани како судии, а не како политички представници на останатите гранки на власта. Сакавме конечно да се ослободиме од личности кои и во иднина би се дрзнале да кажат правдата, тоа сум јас. Не знам што повеќе да се каже, колеги. Не знам до кога да ве убедуваме за тоа колкава е важноста на Уставниот суд, важноста на уставните судии и нивната независност и непристрасност, за страшната недоверба која граѓаните ја имаат во македонското судство. Треба ли да ви кажеме дека од правна гледна точка Уставниот суд исклучиво е зависен од Уставот на Република Македонија. Уставот е надреден над сите јавни власти. Тој е надреден и над сите нивни активности, вклучувајќи ја тука и контролата на уставноста на законите и уставноста и законитоста на подзаконските општи правни акти. Со таквата позиција во уставниот поредок, Уставниот суд се јавува во улога на гарант за почитување на Уставот на Република Македонија како акт со надзаконско дејство. Со оваа улога, Уставниот суд целосно се вклопува во системот на владење на правото како темелна вредност на уставниот поредок, но не и во системот на поделба на власта на законодавна, извршна и судска, која е исто така темелна вредност на тој поредок. Навистина не знам за кого говориме. Дали нешто сте слушнале, дали барем сме ве поттикнале да размислите, да си го ставите прстот начело и да сватите дека токму од овие што ги предложувате, утре ќе зависи уставноста и законитоста во оваа држава. Дај Боже до пленарна седница да успееме, макар за еден кандидат да ве предомислиме, ама за жал свесни сме дека тоа е невозможна мисија. Со кое лице го одбивте нашиот предлог кандидат Саво Климовски, чие име само по себе асоцира на уставно право? Срамота е, колеги. Гласате кандидати без апсолутно никакви критериуми. Народот ве гледа, експертската јавност ве гледа. Со денови се трудиме, со конкретни примери, со конкретни дела, заложби и остварувања за македонското судство да ви објасниме што точно значи поимот истакнат правник, но и понатаму изгласувате тотални правни анонимуси во чии раце го оставате македонското судство. Уставот не дава права, туку само ги признава. Овој цитат, сватете го како опомена дека постоењето на Уставот само по себе не подразбира и постоење на слободно и демократски уредено општество и држава. Сватете го како опомена за сите нас, посебно за вас, затоа што од вашите кандидати ќе бидат избрани, дека Уставот мора да се почитува за граѓаните да можат непречено, рамноправно и целосно да си ги остваруваат своите слободи и права. Тоа се оние граѓани кои ве гласале, колеги. Не заборавајте. Повторно ќе им тропнете на врата и ќе ви ја затворат, исто како што вие сте слепи за заштитата на нивните права. Овде ќе го додадам и следново. Ако собранието, задолжено за донесувањето на законите и другите прописи, ја представува волјата и свеста на народот, тогаш Уставниот суд, кој е задолжен за контрола на нивната уставност и законитост, ја представува свеста на народот. Свест која ќе ве опоменува секогаш кога ќе го занемарите Уставот како збир на основни принципи на кои почива секоја уредена општествена заедница. Кога говориме за Уставниот суд, говориме всушност за независноста, стручноста и правдата. Тоа се трите столба на кои почива Уставниот суд. За тоа што во теоријата подразбира независноста на судовите, денови ве говореа овде многу постручни од мене, јас само би спомнала нешто друго. Укажувањето на должната почит кон Уставниот суд, неговото воздигнување и одвојување од другите државни органи,
токму го представува символот на тежнеењето на нашата пратеничка група да му обезбедиме целосна независност, а сето тоа затоа што ја имаме во предвид опомената која што ја спомнав пред малку. За тоа колку власта и нејзините представници овде го уважуваат Уставниот суд, многу јасно говорат изминативе денови, предлог кандидатите што ги предлагаат, ама и буџетската самостојност на Уставниот суд. За жал, анализите велат дека судот никогаш не добивал онолку средства колку што бара, туку во просек добива 20% помалку од потребните средства. Бидејќи владата нема обврска да го преземе проектираниот буџет на Уставниот суд и да го вгради во буџетот на Републиката, судот често се доведува во ситуација да реагира, па дури и амандмански да моли да се интервенира во текстот на буџетот на Републиката, како би се обезбедиле средства за негово нормално функционирање. Ова без сомнение се должи на уставната положба на владата како единствен предлагач на буџетот пред собранието и на фактот дека Уставниот суд нема никаков инструмент за да се бори против таквата поставеност на работите околу предлагањето и усвојувањето на буџетот. При ваква состојба на работите со финансирањето на Уставниот суд не може да стане збор за негова финансиска независност. Финансиската зависност на судот од носителите на извршната и законодавната власт можеби е негова најслаба страна. Тој очигледно зависи од волјата на Министерството за финансии, од волјата на владата и од волјата на собранието. Во актуелнава состојба на финансирање на судот, очигледен е фактот дека нема доволна координација помеѓу Министерството за финансии и судот. Тоа представува дополнителен проблем при соодветното планирање на средствата за работа на судот. Судот, како секој друг буџетски корисник, преговара со Министерството за финансии и со владата за висината на средствата што ќе треба да му бидат алоцирани. Со оглед на улогата што ја има во уставниот поредок како највисок и најодговорен заштитник на уставноста и законитоста, власта мора да води сметка тој секогаш да ги добива потребните средства. Парите се храна за институциите. Без нив институцијата не може да обстојува. Тие се и најефикасно средство за држење на институциите во зависност од власта. Вода ако може. Без доволно пари за Уставниот суд, продолжам, значи, без доволно пари за Уставниот суд нема ефикасна заштита на владењето на правото. Ако власта навистина сака во државата да се воспостави и зацврсти владењето на правото, мора да му обезбеди доволно пари на Уставниот суд. Владењето на правото се воспоставува и зацврстува со заштита на уставноста и законитоста. Власт која не му дава доволно пари на Уставниот суд, само привидно се залага за заштита на уставноста и законитоста. Во практиката, таа всушност повеќе љуби да владее самоволно, автократски, без многу или без никакви ограничувања. Ако власта вистински сака заштита на уставноста и законитоста, треба и мора да му обезбеди на Уставниот суд средства за неговата работа. Работата ја вршат луѓе со средства. Аргументите дека нема доволно пари за Уставниот суд не држат вода. Кога се во прашање општествените односи, за се друго може да нема пари, но за работата на Уставниот суд и за работата на редовните судови и на обвинителствата мора да има пари. Тие стојат на браникот на правдата. Ако нема правда во општествените односи, ќе има неправда која е диалектичка спротивност на правдата. Државата ќе се претвори во царство на злото.
Од неа ќе биде избркано доброто како општа морална вредност во општеството. Правдата е најголема вредност во човечкото општество. Без правда, општеството не може да биде човечка, туку ќе биде волчја заедница во која владее Хобсовиот принцип човек за човекот е волк. И како сега да очекуваме судиите од Уставниот суд да останат отпорни на притисоците и недостатоците кои сите гледаме дека ги има во секој поглед и дека одлуките ќе ги носат согласно правото и согласно својата совест, затоа што на чесен човек за праведна одлука доволна му е само совеста како мерило. Пресметајте се какви кандидати отфрливте, какви кандидати изгласавте и имајте наум дека на нивната почит и достоинство смета цела Македонија. Уставниот суд никако и никогаш не смее да заборави дека чуварите на Уставот мора да одлучуваат по мерка на Уставот, а не по мерка на политиките и минливите политичари. За жал, мандатот на оваа влада ја потврди повеќе од очигледната потреба за сечење на врската која ги спојува владеачките елити и судството. А таа врска не можат да ја прекинат личности од системот кои најавуваат континуитет. Континуитет им е потребен на оние кои ги злоупотребуваат привилегираните позиции на корумпираното судство и на оние на кои корумпираните поединци кои ги поставуваат на положба им се потребни за да им го чуваат грбот. На македонските граѓани им е потребен уставен суд кој ќе го чува нивниот грб и нивните права од расипаните структури. Не им треба континуитет на вакво судство. Затоа велам, на Уставниот суд не само што му се потребни реформи, Уставниот суд треба да се размонтира и да се креира правосуден систем кој ќе им служи на граѓаните, а не за одржување на расипаните структури. На Уставниот суд му е потребен свеж воздух за нашето судство конечно да продише со полн демократски капацитет. Не сакаме продолжение на вакво судство. Не ни смее да продолжи ваквото судство. За жал, после се што се случува деновиве, слободно можеме да кажеме дека Уставниот суд веќе не постои. Свесни ли сте која треба да биде тежината на еден кандидат за да биде судија, заштитник на Уставот? Треба да има години, стаж, академска титула од областа на правото, научна или професорска дејност, меѓународно искуство. Верувајте, се трудев, барав, но кај вашите предлог кандидати не успеав да најдам било што би ги направило истакнати правници. Уставниот суд треба да биде бастион на правото и тука не може и не смее да влезе кој годе. Се додека имаме ваква постапка и вакви услови за избор на уставни судии, Уставниот суд ќе биде контейнер што може да собере се. Жално, колеги, навистина жално. Уставниот суд не само што треба да го штити уставниот поредок, туку треба да биде и двигател на реформата на правната култура и водич на редовното судство во толкувањето на уставните вредности. Кога предлагавте кандидати, требавте да знаете дека истите не смеат да имаат ни трага сомнеш дека ќе бидат послушници на вас кои ги предлагате. Апсолутно спротивно од потребното работите. Сосема спротивно од насушната потреба за правда. Нема независен уставен суд ако судиите се зависни. Факт е дека Уставниот суд на Република Македонија обстојува и работи во услови на турбулентно обкружување, затоа што оние што се на власт во Уставниот суд гледаат инструмент за заштита на нивните
политички интереси, инкорпорирани во законите што ги донесува собранието, секако во кое имаат мнозинство пратеници. Уставниот суд го претворивте во инструмент за заштита на интересите на владеачката гарнитура. Го политизиравте Уставниот суд до таа мерка што уставноста и законитоста ја користите само како параван за сопствено наметнување како политички фактор. Уставниот суд ни е буквално сраснат со политичката власт и наместо фактичка обезбедува привидна уставност и законитост во согласност со интересите на владеачката гарнитура. И наместо денес да се трудиме да го подобриме достоинството на Уставниот суд, да се бориме за неговата финансиска независност, ние заглавивме на поимот истакнат правник, поим кој дефинитивно погрешно сте го сватиле. Од таа причина мораме да ви го појасниме значењето на поимот истакнат правник во функција на судија на Уставниот суд. Уставот во член 109 став 4 пропишува дека судиите на Уставниот суд се избираат од редот на истакнатите правници. Тоа подразбира добро познавање на Уставот од една страна и добро познавање на човековите права и на меѓународното право, посебно европското право. Интелектуалната независност е основа за интегритет на судијата. Без неа нема интегритет, а без интегритет нема независен уставен судија. Значи, во поглед на образованието, судијата на Уставниот суд треба да е дипломиран правник и да е истакнат. Семантичкото значење на терминот истакнат означува нешто. Означува битие во објективната стварност, што според некоја особина стои над другите, нему сродни битија, се истакнува во однос на нив, стрчи над нив, ги надвиснува и слично. Истакнатиот правник со своите посакувани правнички особини стои над мнозинството други правници. Тој со своето знаење, култура, морал, елоквенција ги надвиснува другите правници. Тој е видлив, препознатлив во јавноста. Него го познава не само стручната, туку и пошироката јавност. Не е истакнат правник оној уставен судија кој не е познат не само на пошироката јавност, туку и на потесната правничка јавност во државата. Уставен судија анонимус е дијалектичка спротивност на уставниот судија истакнат правник. Условите што треба да ги исполнува уставниот судија истакнат правник во основа се поклопуваат со општо прифатените меѓународни стандарди за дефинирање на поимот истакнат правник. Во компаративното уставно право, дефиницијата на овој поим, која најмногу им се приближува на тие стандарди, е дадена во Законот за Уставниот суд на Република Црнагора. Според овој закон, член 9 став 2, за истакнати правници се сметаат професорите на правни науки, судиите, државните обвинители, адвокатите, нотарите, правниците кои работат во државните органи, органите на државната управа и локалната самоуправа, односно локалната управа, како и правниците кои работат во трговските друштва и во правните лица, а кои уживаат професионален и личен углед. Оваа дефиниција би можела да ни послужи за поблиско објаснување на поимот истакнат правник, согласно со општо познатите меѓународни стандарди за уставен судија, истакнат правник. Кажете ми сега, дали Тања Васич можеме да ја подведеме под било кое одредување на поимот истакнат правник? Или може би Љубомир Јовески се вклопува во овие дефиниции? Јовески, да. Познат правник е, но познат правник по неуспех. Познат правник кој работи под диктатура за да си го зачува столчето, чиниш за кралицата Елизабета станува збор, Бог да и душа прости. Судете сега кој е попознат, Тања или Саво?
Тања или Витларов, Тања или нејзината професорка родна, Тања или било кој од нашите предлог кандидати. Кај нас недостаток е и недоволната одреденост на поимите професионален и личен углед од аспект на средината, односно обкружувањето во кое тој углед се ужива. Професионален углед може да се ужива во потесна или поширока средина, односно круг на луѓе. Еден суд, еден град, една општина, во државата како целина, односно меѓу сите нејзини граѓани и така натаму. Колку таа средина е поширока, толку значењето на угледот е поголемо. Ако средината е државата, односно во нашиот случај републиката во целост, или подобро кажано нејзините граѓани, тогаш тој углед е највисок. Уште повисок ќе биде ако правникот ужива професионален и личен углед и надвор од територијата на републикава, например судија во меѓународен суд или правник во меѓународна институција. Со оглед на фактот дека бројот на правниците што уживаат професионален и личен углед и надвор од републикава е мал, ние за дефинирањето на поимот истакнат правник според моделот од Законот за Уставниот суд на Црна Гора што го спомнав, би можеле да се задоволиме ако правникот како врвен стручњак за правото и со врвен личен углед и достоинство и е познат на целата македонска граѓанска јавност. Според тоа, уставен судија може да биде правник кој согласно со општо прифатените меѓународни стандарди за истакнат правник, ужива професионален и личен углед меѓу граѓаните на Република Македонија. Професионален и личен углед подразбира да нема црна дамка, никој да не се сомнева во неговата стручност и независност. Овде мислам на куферчето со пари. Функцијата судија на Уставен суд е врв во кариерата на правникот. Од тој врв, по истекот на мандатот, тој треба да оди во заслужена пензија со полн пензиски стаж. Овде може би се вклопува Јовевски, очигледно се уште го нема достигнато врвот, па ќе го достигне како уставен судија. Ако за судија на судот се избере помлад правник пак, кој по истекот на мандатот мора да се врати во редовите на правната струка надвор од судот, постои опасност да им се умилкува на носителите на политичката власт и моќ, за да му се обезбеди сигурно и добро платено место во некој од државните органи и институции или друго место за кое е потребен изим од нивна страна. Тоа ќе го доведува до ситуација да биде зависен од нив, а зависен уставен судија не е добар заштитник на уставноста и законитоста. Токму таква ви е Тања. Овде таа совршено се вклопува. Ви се умилкувала пред, значи ќе ви се умилкува и потоа. Во интерес на Македонија е Уставниот суд да биде самостоен и независен државен орган, но колку е независен, гледа целата македонска јавност. Какви одлуки ќе носат овие уставни судии, Господ нека ни биде на помош и треба да ве боли. Ако Уставниот суд, според Уставот, е политички неутрален орган и како таков стои на браникот на заштитата на уставноста и законитоста, Собранието на Република Македонија, како орган кој ги избира судиите на Уставниот суд, гледаме дека не е политички неутрално. За жал, врз него најголемо влијание има владата, која преку бројноста на пратениците практично врши контрола над неговата работа. Пак би ве прашала, колеги, на што ве асоцира името Саво Климовски? Дали може би ве асоцира на медицина, на вакцини, на сомнителни јавни набавки во време на ковид криза, на куферче со пари? Може би ве асоцира на администратор? Не, почитувани колеги, самиот поим
Саво Климовски, кого го прешкртавте вчера, асоциран на истакнат правник, ама не го изгласавте. Токму ова се обидуваме да ви го кажеме во текот на сите наши дискусии по однос на точката избор на уставни судии. До кога без око да ви трепне, ќе го кршите и членот 109 и членот 111 од Уставот на Република Македонија, кои се многу јасни и прецизни и велат дека функцијата на судија во Уставниот суд е неспојива со членување во политичка партија, а предлог кандидатите за уставни судии треба да бидат од редот на истакнати правници. Ние овде се изначитавме и изнагледавме секакви биографии, освен биографии од истакнати правници. И намерно не велам се изнаслушавме затоа што нема кој да бекне за предлозите кои ги предлагате. Немаме дебата, немаме реплики, немаме аргументи, имаме само по неколку неми наблюдувачи на нашите дискусии, за кои кој знае дали воопшто слушаат што говориме, а камоли да размислат или можеби да прифатат некој од нашите предлози за уставни судии. Затоа сме убедени дека сте наумиле партизација на Уставниот суд. Тоа го потврдува и нашето жално 111-то место за корупција со многу лоши оцени меѓу останатото и заради партизација на главните државни институции. Имавте кандидати кои можеби и дипломирале на правниот факултет, но без ниту еден стручен и научен труд, без апсолутно никаква пракса во правосудни или други органи кои се занимаваат со примена на правото, и таквите никако не можат да се сметаат за истакнати правници. Затоа се трудиме да ве освестиме дека партиската послушност во никој случај не смее да биде посилен аргумент од членот 109, членот 111 од Уставот на Македонија, кој налага уставните судии да бидат од редот на истакнатите правници. Се извинувам. Гласавте против судии со долгогодишен, а богами и децениски стаж во своите работни кариери. Гласавте против, без дискусија, со молчење ги браните вашите предлог кандидати затоа што ви е непријатно да правите споредба меѓу партиските послушници и квалификуваните личности за судии во Уставниот суд. Веќе ќе почнам и да се сомневам дека ви е непријатно. Можеби и не вие, можеби ви е нормално. И што мислите, какви ќе бидат одлуките на овие што ги изгласавте за да ви чуваат грб? Однапред се знае какви ќе бидат нивните одлуки. Максимални казни за неистомислениците. Зошто? Затоа што избравте личности кои ниту се морално, ниту стручно соодветни за да бидат уставни судии. Избравте личности кои значат неправда и личности чиј избор секогаш ќе асоцира на целосна контрола на власта врз Уставниот суд. За нив Уставот се пишува на бихачка. Како ќе кажат оттаму, така ќе се крева рака. Нели треба да возвратат за кандидатурата и нивниот избор. Спомна веќе, ќе повторам пак. Според Уставот, членот 109, став 4, судиите на Уставниот суд се избираат од редот на истакнатите правници. Деновиве сите ја видовме праксата од кој тоа ред се избираат и изгласуваат кандидатите кои ќе бидат уставни судии во наредните 9 години. Токму заради ова имаме упат и контрола на судството. Имаме селективна примена на правото. Го осакативте македонскиот човечки капитал преку партизираноста на кадровската политика во институциите. Имаме судство по мерка на владеачката елита и така натаму и така натаму. Изминативе денови буквално ги прегазивте луѓето како Родна Живковска, Тодор Витларов, Весна Јовановска, Саво Климовски, кои со докажан професионализам, посветеност и одговорност работеле и работат во оваа област за сметка на луѓе без П од право. Па кој гледа критериуми, кој бара квалитет?
отвори тефтерчето и гласај за. Каков критериум, какво искуство, каква кариера. Затоа сомнежот кај граѓаните е оправдан, затоа резултатите ни се поразителни, затоа владее правна недоверба. Големиот број одбиени или отфрлени барања за заштита на слободите и правата, од и онака малиот број поднесени, упатува на заклучокот дека граѓаните се недоволно запознаени со условите кога може да се бара заштита на слободите и правата, како и правната природа на одлуките на Уставниот суд. Исто така, малиот број поднесени барања за заштита на слободите и правата на човекот и граѓанинот пред Уставниот суд упатува на заклучокот дека граѓаните немаат доверба во Уставниот суд. Во врска со ова, има индиции дека Уставниот суд на работата по овие предмети гледа како на споредна, помалку важна работа. Поради тоа не им го посветува должното внимание. Втора причина за малиот број предмети за заштита на слободите и правата е последица на многу стеснетата уставна рамка во која граѓаните можат да бараат заштита на слободите и правата. Тоа ја наметнува потребата уставната рамка за заштитата на слободите и правата на граѓаните пред Уставниот суд да се прошири, а и да се воведе правното средство уставна жалба, односно тужба. Ама кој да мисли на овие работи, кога најважно ви е само да си поставите своји луѓе на клучните места. Загрижува и бројот на предмети кои не се завршени во годината во која се примени и како такви останале незавршени за наредните години. Разбирливо е дека повеќето од предметите кои се примени во последните 2, евентуално 3 месеци од годината во која е правена анализата, не можат да се завршат во текот на таа година и поради тоа мора да се префрлат за решавање во наредната година. Но во наредната година решавањето на тие предмети мора да биде приоритетно. Овие показатели упатуваат на индиции за постојање на бавност, односно доцнење во постапките за решавање на предметите и недоволна ефикасност на судот во работењето. Тоа доведува до долго траење на постапките. Долгото траење на постапките пак е индиција за недоволна ефикасност на судот во работењето. Кога веќе сме кај траењето на постапката пред Уставниот суд, тоа е проблем што постои и имајќи ја предвид актуелната состојба, ќе постои и во иднина, секако додека таа состојба се надмине. Смислата на избор на уставните судии од страна на собранието треба да ја подразбира логиката дека на овој начин, значи на овој наш начин преку дебатирање и изнесување на аргументите зошто и со што сметаме дека кандидатите што ги предлагаме заслужиле да бидат уставни судии. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ уште од првите 2 дена од комисиската расправа свативме дека на едната страна ќе имаме дебата, а на другата молк. Но не се откажуваме од дебатирање, затоа што инсистираме јавноста да биде запознаена. Интенцијата ни беше самиот избор на уставните судии да биде предмет на јавна дискусија, од која како плод ќе произлезеше изборот на најквалитетните, професионалните и посветените кандидати. Но на што наидовме? Молк. Никаква дебата, едногласен избор по сопствена мерка на колегите од мнозинството. И што е најлошо, овие последици ќе ги трпиме уште долг период. Најмалку 9 години, замислете. Пак ќе се навратам на доктор Саво Климовски. Иако сметам дека воопшто и не е потребно да се образложува неговата биографија, затоа што, како што кажав и на почетокот од мојата дискусија, самото име и презиме асоцираат само и единствено на право, и тоа токму уставно право. На доктор Саво Климовски не му требеле 8 години за да магистрира. Сушност, ние и не предлагаме такви чудни кандидати, затоа што имаме образ пред граѓаните, совест и одговорност. А колегите од власта го предлагаат Љубомир Јовески. Најголемото правно разочарување. Човекот со прст не мрдна за да ги среди состојбите во обвинителството.
сето тоа со цел да си обезбеди фотелја во Уставен суд на 68 години. Видовме ли реформи на обвинителството на чело со Јовески? Јас не видов. На 68 години, без ниту една научна титула или објавен труд, ке го цени Уставот. Ајде, ви се молам. Овде ке истакнам неколку забелешки кои што народниот правобранител ги констатирал во однос на македонското правосудство. Вели вака: оваа извештајна година во областа правосудство до народниот правобранител се поднесени 436 представки, преку кои граѓаните и сите други лица побараа заштита на своите права и споредбено со претходната извештајна година, кога беа поднесени 406 представки, се бележи зголемување на нивниот број. Генерално, на ниво на институција, представките од оваа област и понатаму остануваат најбројни. Преку анализа на содржината на представките и предметното постапување, се констатира дека граѓаните во најголем дел во оваа област бараат заштита на своите права во контекст на првостепени и второстепени кривични и граѓански постапки, постапки пред управните судови, како и за постапките кои ги водат пред лицата со јавни овластувања, адвокати и нотари. Следствено на тоа, а во поглед на работата на судската власт, граѓаните од народниот правобранител најчесто бараа интервенција во насока на добивање на информации кои истите не можеле да ги прибават од судовите, како што се во која фаза се наоѓа постапката, број под кој е заведен судскиот предмет, дали е извршена експедиција на списи помеѓу судови за непочитување на принципот за судење во разумен рок и слично. Инаку, во извештајот се вели, и натаму останува голем бројот на поднесени представки кои се однесуваат за веќе завршени судски постапки, каде се бара да се изврши промена на судска одлука и се укажува на незаконско работење на конкретните судии. Народниот правобранител во врска со представките за прибирање на информации навремено постапувал и во најголем дел од предметите со ваква содржина помогнал подносителите да ги остварат своите права. Во поглед на неоправданото одложување на постапките и непочитувањето на принципот за судење во разумен рок, народниот правобранител констатирал голем број на повреди од Основниот граѓански суд Скопје, посебно во споровите од работен однос. За отстранување на констатираните повреди, народниот правобранител дал неколку препораки и укажувања за начинот на нивното отстранување, односно ја истакнал потребата судот без какви било формални изговори да го почитува начелото за судење во разумен рок и носење одлуки во законски определениот рок. По вака констатираната состојба и превземени действија од страна на народниот правобранител, Основниот граѓански суд Скопје воопшто не превземаше действија за промена во динамиката на водењето на предметите, туку повторно доставуваше формални одговори во кои е дадено објаснување што е превземено во текот на постапката и дека причини за одложување на постапките се големиот број на предмети. Народниот правобранител за представките во кои се бараше промена на судски одлуки и се посочуваше дека одредени судии работат нестручно и несовесно, укажуваше дека не е надлежен да постапува по ваквите наводи и на подносителите, меѓу другото, им беше даван правен совет по натамошна заштита на своите права да побараат пред Судскиот совет на Република Македонија како орган надлежен да утврдува нестручно и несовесно работење на судиите. Значителен дел од представките од оваа област се однесува и за работата на управните судии, при што, иако е донесен и е насила новиот закон за управни спорови, граѓаните и натаму се жалат на истите проблеми, односно предолгото траење на овие постапки, неодржување на јавни расправи и недонесување на мериторни одлуки. Врз основа на предметното постапување,
Народниот правобранител констатира дека одложувањето на овие постапки е поради немање соодветна комуникација меѓу државните органи и игнорантскиот однос кон барањето на управниот суд за донесување на списи, поради што постапките се долготрајни и се предизвикува незадоволство кај граѓаните. Во овој сегмент воопшто не е спорно дека доставата и експедирањето на пресудите и решенијата до странките и до Висшиот управен суд, кога одлучува по жалба на одлука на управниот суд, се врши со задоцнување понекогаш и од неколку месеци. Управниот суд, дури и по барањата на народниот правобранител, не доставува навремени одговори, а истите не ги содржат ниту бараните информации или се од формална природа. Токму затоа, народниот правобранител е принуден да превзема действија со кои на управниот суд му се укажува на неопходната потреба од почитувањето на надлежностите на народниот правобранител, кои придонесуваат, односно исклучиво се во насока за заштита на уставните и законските права на граѓаните и сите други лица, вклучително и пред овој суд. Народниот правобранител констатираше повреди и при постапувањето на носителите на јавни овластувања, односно во постапка на издавање препис на документ заверен кај нотар на кого му престанала службата поради исполнување на условите за старосна пензија. Имено, нотарот кој е поставен привремено да ја врши службата, одбивал да ја издаде препис поради непристапност во архивите на нотарот кој е во пензија. Во оваа постапка се констатира како граѓаните во пракса тешко и со многу проблеми можат да стигнат до остварување на правото, кога системот воспоставен со закон воопшто не може соодветно да профункционира. Конкретно, согласно Законот за нотаријат, архивата на нотарот, кој повеќе не извршува дејност, треба да биде предадена во судот, кој пак во овој случај не ја презел со банално објаснување дека има недостаток на простор за нејзино чување. По констатирањето на ваквата повреда, народниот правобранител превзеде действија пред надлежниот суд и пред нотарот кој е поставен привремено да ја врши службата, пошто го обезбедил бараниот препис и подносителот со ваквото дејствување го остварил своето право, но не повеќе од 1 година од денот на поднесување на барањето. Што се однесува до работењето на носителите на јавни овластувања, адвокати, народниот правобранител констатира дека Адвокатската комора на Република Македонија одговара на барањата со задоцнување, поведуваат постапка по жалбите на подносителите, но од представките кои се однесуваат на работата на адвокати, ниту еден адвокат не одговарал дисциплински, односно сите постапки се завршувале со отфрлување на барањето за утврдување на дисциплинска одговорност на адвокат. Општиот заклучок, што произлегува од предметното постапување во областа на правосудството, покажува дека соработката на судската власт, особено на основниот граѓански суд и на управниот суд, со народниот правобранител, за жал се уште не е на задоволително ниво. Во однос на постапките пред јавното обвинителство, во извештајната 2021 година до народниот правобранител евидентирани се 71 представка во областа на обвинителството, број кој е повеќе од двојно зголемен споредбено со претходната година, кога биле 32 представки. Зголемувањето на бројот на представките во оваа област се должи на тоа што обвинителството, согласно законските овластувања, не е должно да ги известува граѓаните за текот и фазата на постапката, што од друга страна повлекува граѓаните да се жалат на работата на обвинителството и одложување на постапките. На работата на обвинителствата се жалат како и лица кои се подносители на кривични пријави, така и лица кои имаат својство на осомничени во постапката, а представките се однесуваат на одложување на постапката по поднесена кривична пријава, недонесување на јавно обвинителска одлука, неизвестување на странките за начинот на постапувањето и текот на постапката, непреземање на потребни истражни действија согласно Законот за кривична постапка, недозволување увид во списите и запознавање со доказите на случаите и слично. Ако во 2020 година народниот правобранител
констатираше подобрена комуникација на обвинителството во однос на доставување на времени и суштествени одговори на барањата на народниот правобранител. За 2021 година ситуацијата е сосема спротивна. Ова се однесува на основното јавно обвинителство Скопје и Вишото јавно обвинителство Скопје, кои во поголем број на случаи ненавремено постапуваат, доставувајќи нецелосни одговори, па за да ги добие потребните известувања, народниот правобранител бил приморан во сите случаи да поднесува ургенции. Наведеното не е констатирано за обвинителствата од другите градови кои секогаш постапувале навремено по поднесените барања и одговорите од истите се суштествени и детално образложени. Јавното